Почитувани сите присутни, прво искрена благодарност за организаторот на ова мощна значајна дебата со една значајна тема и најзначајна за овој миг политички правен обществен. Како правник, се определувам да зборувам само за една појава, а во врска со изборите. Правото и неправото во нашата држава. Прво, ноторен е фактот дека овие избори се редовни, при фактот дека на досегашните органи на власта локална им заврши мандатот, па чак им се продолжи за волја на вистината со одлука на собранието. Но, од аспект на околностите, односите во нашата држава, приликите и неприликите, тешките состојби, овие избори ќе биде сложени. Ќе биде сложена операција. Се задржуваме во последното. Ово од причини што ние во нашата држава имаме сериозна криза. Често пати се повикуваме на политичка криза, а јас, како правник, политичката криза ја надоврзувам со правната криза и со моралната криза. Правната криза, означува ве молам и предпоставува, имање на сериозни правни проблеми кои барат правна разрешница, а ја нема. А правните проблеми се однесуваат на сериозните кривични дела, тешки и најтешки кривични дела кои се случуваат во нашата држава. Од нив корупцијата на прво место. Во правната литература за корупцијата се употребува уште еден израз – морална покварност. Да не се ќе биде поголема. Во овие дела и недела со елементи на кривични дела се вклучени, ве молам, функционерите на власта. Правната криза настанува со самиот факт што за нив нема постапки, нема разрешница. Ово понатаму упатува на заклучок дека кај нас правото е во криза. Моралот е во криза. Правото го изгуби своето место кој го има во правниот систем на едно правно организирана држава, во еден правен систем, во една правна држава. Неговото место го завзеде неправото. Неправото се однесува како да е право, действува како да е право, а фактички не право, антиправо, противправо. При една ваква состојба на работите, ова појава нам ќе ни се одрази и во ова постапка на изборите, изборниот процес. Станува збор за мощна значајна политичка активност. Сите избори така се нарекуваат во правото и во политиката. Ово дотолку повеќе што станува збор за избор на функции, ве молам и нагласувам, како што се нагласува во еден дел на правната наука, функции чие подполнување се врши преку слободна изјава на волја, се подполнуваат преку гласот на народот. А тоа значи, ве молам, дека ако е тоа така, а поинако не може да биде, тогаш треба да се цени гласот на народот. Треба да се почитува волјата на народот. По однос на кадровските решенија, какви се предлозите, тоа е одговорност на политичките субјекти. Мене ме интересира на другата тангента, другата компонента. Како ние да овозможиме на граѓаните нивниот глас да не се злоупотреби,
нивната волја да не се злоупотреби и да имаме, нагласуваме, фер демократски, а јас на прво место го ставам законити избори. Законитоста, ве молам, представува битна, основна, суштествена компонента за да можеме да зборуваме за правото и неговото место во правниот систем, во политичкиот систем на земјата. Бара сите действија, однесувања и одлуки да бидат законити. Да се обезбеди од државата и преку државата и нејзините органи законитоста во постапката. И второ, да се обезбеди и законита одговорност ако се повредува правото во постапката. Ние до сега сме имале многу изборни циклуси, парламентарни, председателски, локални. Во сите, ве молам до сега, буквално во сите, сериозни аномалии беа утврдени. И то какви? Аномалии се со елементи на конкретни кривични дела, а одговорността и немаше. Ни беа парализирани институциите, ни беа парализирани органите за спроведување на изборите од гласачките одбори до Државната изборна комисија и после надворот тоа и во самите институции кои екс-официо треба да ги следат овие појави и да утврдат конкретна одговорност. Колку ние луѓе имаме до сега осудени, ве молам, за кршење на изборните, да кажем, права. И тамо каде што имаше постапка, ве молам, судот ќе се задоволи да изрекува една условна осуда. Тоа не може. Затоа сметам и длабоко сум убеден дека правото и неправото сега се наоѓаат во една тешка позиција во нашиот систем. Правото и неправото се во еден конфликт. Затоа што правото го бара своето место што му припаѓа, а неправото настојува да се уште действува како да е право, а фактички е неправо. Една мисла во правната мисла се нагласува, тоа се однесува и за изборите и за секој действие во државата, да се почитува правото на земјата, значи да се почитува основниот темел на кој се подпира дотичната земја. Нема поубаво и нема поголема среќа за една држава ако во неа се обезбедува да царува правото наместо неправото. Тоа е среќа и за граѓаните, среќа и за остварување на нивните слободи и права. И повторно ве молам за одговорноста поради повреда на правото. Та точка сериозно ме боли. Јас сум како правник, али строг правник. Барам, според она позната максима, уште од старите латини, старите римјани, «Dura lex, sed lex». Тврд е закон, али е закон и како таков треба да се почитува. Ние мораме сега бурно и будно, и секторот цивилниот има, без секој сомнење, значајна, да кажем, надлежност, медиумите, без секој сомневање, да ги следим однесувањата и постапките на органите. Ве молам, зар тие беа правни одлуки? Само еден краток подсетник на Државната изборна комисија, кога на последните избори парламентарни решаваше по правните лекови. Па ние ги следевме. Ве молам, тие се договара, постигнува компромис за да имат под наводници мир во куќа и одлучија. Па ќе уважиме делот приговорите на еден политички субјект, делот приговорите на друг политички субјект, за на некој начин да се воспостави одреден биланс. Ве молам, тоа правото не го предвидува. Такви компромиси може во политиката, нека прави што сака. Ми тоа и во правото, ве молам, тоа е недопустиво. И да не се ќе биде поголема истиот критериум, и ако не е критериум, го искористи, ве молам, и управното судство, кога решаваше по конкретните правни лекови. Затоа, завршувам со мислата, ќе биде сложена операција,
при факто што ние правото го имаме заробено. Зато ова квалификација, ве молам, не е случајно што е дадена од релевантните европски институции. Заробена држава. Заробена држава значи, ве молам, правото е заробено. Правото не се применува. Местото на правото го завзеде неправото и неправото си царува. Ако во ова имаме успеси, а мораме да имаме успеси, сметам дека ќе се оправда ова мощна значајна политичка активност. Благодарам.